Добро вечер во емисијата 360 степени наосад. Дали нелегално се прислушува во земјава? Ова прашање пред неколку дена му го поставив на Зоран Ангеловски, директорот на оперативно-техничката агенција ОТА, која управува со опремата за следење на комуникациите. Одговорот ќе го слушнете подоцна во оваа емисија. Ангеловски беше еден од учесниците на годишната конференција за реформите во безбедносно-разузнавачката заедница во организација на Женевскиот центар за управување со безбедносниот сектор ДИКАВ, на која се отворија и други прашања за постигнувањата, но и за незавршените работи во процесот што почна по скандалот со масовното прислушување. За власта реформата е успешно спроведена и останува уште надзорот да профункционира во полн капацитет. Опозицијата пак смета дека се случила реформа шминка, поради што инсистира на суштински промени. Дел од дебатата ќе имате можност да слушнете во подолгиот извештај што го подготвивме. За реформата, но и за прашање поврзани со националната безбедност во контекст на руската инвазија на Украина, хибридните закани и напади, тензијата во односите со Бугарија, вечерва ќе разговараме и со директорот на Агенцијата за разузнавање Еролд Муслију, кој е гостин во студиото. Реклами па најавените содржини. Гледате 360 степени. Има ли закана за националната безбедност и докаде е реформата во безбедносно-разузнавачкиот сектор? Ова се двете главни теми за вечерва. Гостин во студиото е Еролд Муслију, директор на Агенцијата за разузнавање, именува нова позиција во 2019 година од председателот Стево Пендаровски. Добро вечер и добре дојдовте. Вие сте билингвален, а јас можам прашање да поставам само на македонски, така што ваше изборот на кој јазик ќе одговарате. Добро вечер, Васко. Mirë mbrëma, Vasko. Ju faleminderit për ftesën që më keni bërë të jem mysafir sonte këtu, të bisedojmë për tema të cilat i përmendën në hyrjen e emisionit. Për mua s'është problem, unë flas njësoj shqipen dhe maqedonishtën, do të thënë ashtu edhe jam arsimuar gjatë tërë karrierës time, por mendoj që do të jetë më efikase, të dytë mund të miremi vesh në maqedonisht dhe bisedën në vazhdim ta zhvillojmë në maqedonisht. Благодарам. Инаку сте роден во Кичево. 93-та дипломирате на факултетот за безбедност, се вработувате во Министерството за внатрешни работи, работите како инспектор за контраразузнавање до 98-ма кога се селите во Агенцијата за разузнавање и таму практично од виш инспектор во еден период советник, директор на дирекција, помошник директор. Во 2019-та сте именуван, реков, за директор на Агенцијата за разузнавање од председателот Пендаровски. Со вас вечерва ќе разговараме на теми од надлежноста на институцијата со која раководите, како и за промените во системот на безбедност и разузнавање што се случија во последните неколку години. Како вовед, господине Муслију, предлагам да видиме што на оваа тема беше кажано на конференцијата пред неколку дена во Скопје. Да видиме. Најповиканите во сферата на безбедноста и разузнавањето во државава на конференција во Скопје разговараа за достигнувањата, предизвиците и идните приоритети во реформите во оваа област. Ги собра Женевскиот центар за управување со безбедносниот сектор ДИКАВ, која спроведува втората петгодишна програма за реформи во Северна Македонија. Some reforms have effectively been implemented, while others remain unimplemented, representing a democratic deficit. Реформата почна по скандалот со масовното прислушување и извештајот на Рајнхард Прибе. Тоа беше во 2015-та, а денес сме 2022. Се прислушува нелегално во Македонија во овој момент? Се прислушува легално. Легално се прислушува. За нелегално немам информација дека тако нешто се случува. Да, има теории на заговор дека тоа е можно, не само од аспект на тоа дека може да се случи внатре во државата, може од надвор да се организира. Ние никако да излеземе од таа матрица на размислување дека скоро сите во државата се убедени дека се прислушкуваме. Да ве прашам, вие може да пресретнете комуникација на Viber или на WhatsApp? ОТА има законска должност во согласно член 67 од Законот за следење на комуникации да овозможи секако вид на следење на комуникација. Да овозможи. Тоа е легалната страна. А во практична смисла?
Се надам не очекуваш да ти одговорам. Дека комуникациите се следат само во рамки на законите, Ангеловски сака да биде и официјално потврдено преку надзор кој се уште не се спроведува, барем не квалитетно. Ќе ми истече мандатот, доаѓаме во ситуација дека ќе не можем да докажам пред јавноста, не ја, заедно со комисијата, дека све е во ред. Надзор треба да врши собранието преку соодветни комисии, како и преку посебно тело, Совет за граѓански надзор. Ако сакате да имате успешно спроведена реформа и реално подобрување на состојбата, тогаш мора да го затворите целиот круг. Недостасува еден клучен елемент, а тоа е профункционирање на Советот за граѓански надзор, кој не беше замислен само како совет во кој ќе бидат представници од граѓанските организации независни така натаму, туку кој што реално има по законот овластување и можности да ја следи работата и на комисијата, се разбира и на другите органи кои се вклучени во овој процес. И она што исто така недостасува од аспект сега пак на собранискиот надзор, без да зафаќам од просторот, меѓутоа го гледам како слабост, е ангажирањето на експертите кои дополнително на пратениците треба да им обезбедат поголемо знаење или вклученост во спроведувањето на надзорот. Техничките експерти се потребни зашто пратениците не знаат и не можат сами да го проверат системот, а Советот за граѓански надзор стигна до избор на членови и толку. Сторивме многу големи работи во насока на желба да профункционира тој совет, меѓутоа за жал морам да кажам дека наидовме на голем отпор и на крајот единствено решение беше да си поднесеме оставка, се со цел да ја натераме државата да размисли за нешто кое што со најголема желба, со најдобра желба беше презентирано, а фактички во пракса тоа не функционираше. Советот не профункционира зашто председателот на собранието смета дека без законски допрецизирања не може да му се префрлат пари, а без тоа пак нема услови за работа. Ова прашање мнозинството и опозицијата не може да го решат до денес. Пратениците во Република Македонија, држава од 1.860.000 луѓе, која што им плаќа 140.000 администрација и пратениците им ја гласаат таа сума на администрацијата, разговара дали 5, 10 или 15 луѓе ќе имаат надомест за тоа што го работат или нема да имаат надомест, а преку нивниот надомест, кој што е минорен, незначителен, микронски, државата има еден бенчмарк помалку и оди чекор напред. Владеачкото мнозинство апсолутно го поддржуваме промена на тој член во конкретниот случај и веднаш да би надменет проблемот. Зошто? Затоа што во конкретниот случај не е регулирано каков е статусот. Дали тие ќе бидат професионално ангажирани во целиот процес или ќе бидат хонорарци. Еве, повик од наша страна, конкретниот член веднаш да го промениме. Но опозицијата не прифаќа интервенција само во членот за надзорот. Тоа е најмалиот дел од проблемот и најлесно решливиот дел од проблемот. Ние имаме системски проблем во однос на целосната реформа, бидејќи реформата што е направена, прво не е дозавршена, второ не се базира на мерки и на вредностни мерки, на работи кои што се направени врз основа на превземени искуства од успешните држави. Ние имаме направена реформа шминка. Значи, формирано е ново тело, едно тело е преименувано во друго тело и се друго е застанато тука. Универзитетската професорка Фросина Ременски, која беше пратеничка кога се носија реформските закони, потсети дека тие беа усогласени со опозицијата и изгласани со двотретинско мнозинство. Ние 3 години по реформата се уште зборуваме дека сме имале недоследни законски решенија, недоволна дебата околу тоа, а забораваме дека сите политички партии со консензус ги донесоа сите измени и дополни нови закони кои што произлегува токму од таа реформа во безбедносно-разузнавачката заедница. Дел од граѓанските организации се за посуштински промени во делот на надзорот на среден рок. Сега може да се направат некои ситни измени и да се направи, би рекол јас би ставил еден фластер на проблемот, меѓутоа мора да влезе во националните долгогодишни стратегии дека треба да се размислува во правеци на основање едно независно тело со свој секретаријат, со своја професионална служба.
Евроамбасадорот Дейвид Гир вели дека се направени сериозни исчекори напред, но и дека останува уште многу работа за владата, парламентот, политичките партии и останатите власти, не само во името на преговарачкиот процес со Европската Унија, туку првенствено за доброто на граѓаните. We expect the existing interception legislation to be adjusted so that the oversight committees in Parliament can function better and the Civilian Oversight Council is fully operationalised. The construction of a parliamentary shielded room is long overdue and should be taken up without further delay. Indeed, from an EU perspective, our funding cannot be useful until this action is put into place. Оние пак што треба да бидат контролирани, велат дека се целосно отворени за надзор без оглед на проблемите во функционирањето на собраниските комисии. Сакам да нагласам дека во овој тригодишен период сме имале 15 средби со двете комисии, што е повеќе од сите средби на директорско ниво со двете комисии, од сите претходни мандати на сите претходни директори. Од оперативно-тактички аспект, да, дефинитивно е, координацијата е многу подобрена, да не кажам на дневна основа, меѓутоа имаме средби секогаш кога ќе се наметне потребата, кога се определуваат приоритети. Во изминатиот 3 годишен период ние изведовме неколку заеднички операции, контртерористички операции, последната беше операцијата, ако се сеќавате, со протурувањето на руските дипломати. Иако според власта, реформата во својата основа е успешна. Агенцијата за национална безбедност АНБ, една од двете институции што произлегоа со расформирањето на УБК и натаму работи во кругот на Министерството за внатрешни работи. Ако мене ме прашате, посакувам и физички да оделиме АНБ од Министерството за внатрешни работи, не само легислативно, иако легислативното е најважно во делот на функционирањето, меѓутоа е важно и да имате перцепција во делот на поделбата и на тоа работиме заедно и со директорот и со службите, меѓутоа сметам дека големата проактивност треба да биде во делот на надзорот, пред се граѓанскиот надзор. Со проактивност во делот на заштитата на националната безбедност се пофалија од јавното обвинителство. Во 2021 година биле поднесени 39 барања за следење на мерките, односно за примена на мерките за следење на комуникации. Годинава се помалку, тоа се 30-тина, и од лани една од нив продуцирала потреба од поинакво постапување, односно водење на кривична постапка, упатување до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал, кое што е веќе надлежно за постапување за одредени кривични дела во сферата на заштитата на државните интереси со можноста за примена на посебни истражни мерки. За председателот на Собранието Талат Џафери најзначајно е следењето и спроведувањето на донесените законски решенија во рамки на оваа реформа. Посочи на современите предизвици и опасности со кои треба да се соочува државата. Siguria që tarvetan e shtetit, e botës në fund të fundit është me rëndësi edhe atë të toja me shumë rëndësi, sidomos në këtë kohë të teknologjive të avancuara, metodave të sofistikuara të inteligjencës dhe nëse preferoni mënyrave bashkohore të luftës. Megjithatë, kjo në asnjë çast nuk guxon të jetë alibi për shregullimin e të drejtave themelore njerëzore dhe qeverisjes dhe mbikëqyrjes demokratike. До следната конференција. Ова е емисијата 360 степени и ова што го видовте беа поенти од годишната конференција на тема реформи во безбедносно-разузнавачкиот сектор во организација на Женевскиот центар за управување со безбедносниот сектор што се одржа пред неколку дена во Скопје, како вовед во разговорот што следува во емисијата со директорот на Агенцијата за разузнавање Еролд Муслиу го представив тоа во нашето студио. Господине Муслиу, на конференцијата слушнавме две групи на оценки за статусот на реформите. Едни дека реформата е успешна и дека преостанува да се поправи она што не функционира во овој момент, а тоа е главно поврзано за надзорот. И втората група оценки дека имаме реформа шминка и дека поради тоа се потребни посуштински промени. Кој е вашиот генерален став за промените што се случија во оваа област по скандалот со масовното прислушување? Да, дефинитивно реформата не е шминка. Затоа што, ако добро се сеќавате да се вратиме назад само неколку години,
2014-2015 година нашата држава ја зафати длабока безбедносно политичка криза и нормално со помош на Европската Унија, неколкуте препораки и извештаите и препораките од Райнхард Прибе, дојдовме до ситуација дека безбедносно-разузнавачкиот систем во нашата држава мора да претрпи измени. Замислете, значи, од 1995 година само Агенцијата за разузнавање имаше свој закон, затоа што УБК беше дел од Министерството за внатрешни работи. И дојде до таква ситуација да се злоупотребат пред се техничките капацитети на тогашната управа за безбедност и контраразузнавање. Од наш аспект како Агенција за разузнавање, од мене како професионалец кој што работи повеќе од 28 години во овој сектор, јас можам да кажам дека од законски аспект реформата е успешна. Применети се сите препораки и вредности кои што ги имаат спрочем и сите европски и сојузнички безбедносно-разузнавачки служби. Нормално, ниеден систем, ниеден закон не е перфектен, секогаш има место за подобрување. Го спомнавте моментот на надзорот и контролата. Дефинитивно има тука доста да се работи и во тој дел, но генерално јас како директор на Агенцијата за разузнавање, институција која што припаѓа на безбедносно-разузнавачкиот сектор во нашата држава, сум задоволен од она што е во моментот, значи каква е моменталната состојба. Да, на конференцијата рековте и го чувме тоа во сторијата дека во изминатиот 3-годишен период сте извеле неколку заеднички операции, контратерористички операции, рековте, и дека последната било протерувањето на руските дипломати, заеднички претпоставувам мислите со АНБ, со Агенцијата за национална безбедност. Како навистина функционира Советот за координација воспоставен со законот донесен во 2019 година? Да, буквално еве сега одиме, значи фактички продолжувам во истиот дух. Дефинитивно дека имаме координација меѓу службите, тоа е факт. Дека изведовме неколку заеднички контратерористички операции во изминатиот 3-годишен период, и тоа е факт, јавноста знае. Го спомнав и моментот со протерувањето на руските дипломати не само од оваа година. Ако се сеќавате, ние минатата година имавме вакви случаи. Во делот на координацијата морам да бидам искрен дека се уште постојат елементи за подобрување, пред се од административно-технички аспект, затоа што во рамки на координацијата, Советот за координација на службите е еден сегмент, другиот сегмент е канцеларијата, која што е фактички оперативното тело на Советот за координација. Во делот само останав краток, во делот на координацијата, кога изведува на операцијата, па не беа само АР и АНБ, значи има тука и други сегменти, затоа што имаше и воен персонал, значи имаше соработка и со делот од воената служба за безбедност и разузнавање. Воспоставувањето на Советот за координација, политички кај премиерот, бидејќи така е поставен или според законот, требаше да биде одговор на мислењата, тезите кои што долго време се слушаат кај нас, за тоа дали треба да постојат различни институции во оваа област или треба можеби да се спојат. Пред се Агенцијата за национална безбедност и Агенцијата за разузнавање. Што мислите вие за тоа? Треба ли да се спојат двете агенции? Јас би дал време да видиме реформата да го покаже својот резултат. Затоа што од донесување на законот на АНБ помина 3 години, ние од нашиот закон помина 1 година, почнуваме да го ефектуираме делот на координација. Сега, ова што ме прашувате, дали треба да се спојат служби или не. Тоа е прашање на демократскиот капацитет и на култура и во нашата држава. Дали ние сега во оваа фаза сме спремни да влеземе можеби во такво едно поефикасно решение, затоа што во регионот сите држави претежно значи имаат една служба во која што елементот на безбедност и контраразузнавање и разузнавачкиот дел се сите заедно. Меѓутоа, јас мислам дека сега во оваа ситуација кај нас се уште не се стекнати услови за да може да се дискутира за вакво евентуално решение. Но не исклучувате дека во еден момент тоа ќе дојде на дневен ред, можеби и на начин на кој што зборуваме. Да се спојат двете агенции. Не го исклучувам тоа, затоа што, например, има некои поборници на делот за спојување на службите, повеќе пристапот нивен од економско-финансиски аспект, затоа што буџет има АНБ, буџет има АРА, буџет има военото разузнавање во Министерството за одбрана и
некои експерти сметаат дека доколку бидеме сите во едно, значи под една капа, средствата ќе се слеваат на едно место, капацитетите здружени човечки и технички кои што ги имаме да ги здружиме. Но сепак кажувам треба да оставиме уште малку време. Добро, сакам да слушнеме уште еден многу краток сегмент од дискусијата на пратеникот Јанушев на конференцијата кој се однесува на носењето на законот за Агенцијата за разузнавање во јануари 2021 година, па ќе се вратиме со прашање и коментар. Кратко, Јанушев. Каква инклузивност имаше кој се носеше законот за Агенција за разузнавање? Пазете, со европско знаменце, за пола ден се прошверцува во собрание без буквално да биде никој вклучен. Со сериозни забелешки од буквално сите стейкхолдери во оваа сфера. Пратеникот Јанушев од конференцијата со забелешка за начинот на кој што е донесен законот за Агенцијата за разузнавање, велам во јануари 2021 година. Вие не сте пратеник, се разбира, но дали го доживувате ова за хендикеп, да речам, од аспект на сегашната позиција што ја имате? Тоа што опозицијата не е согласна со начинот на кој што е донесен законот. Не, ова апсолутно не е хендикеп, меѓутоа сега мене малку ми е незгодно, пошто пратеникот не е тука присутен во емисијата. Го слушнав неговиот став, малку ми смета начинот на изразување кога го употребува зборот дека на шверцерски начин бил протуркан законот. Апсолутно е неточно. Ако се сеќавате, во фазата на носење на законот, ние ги спочитувавме сите процедури. Имаше јавна расправа во парламентот. Меѓутоа, тогашната опозиција поднесе банални, морам да кажам, околу 1100 амандмани, во кои што, знаете, клучните нивни забелешки беа на моментот од кога треба да стапи во сила законот. Па имаше таму некои амандмани во кои што бараат да стапил законот во сила од 2023-2024 година. За волја на вистината, само неколку од тие амандмани имаа суштинско значење и ние ги инкорпориравме во новиот закон. Тоа е прва работа. Второ, тоа што го спомнува господинот Јанушев дека било поставено европското знаменце, па ние треба да бидеме прагматични сега. Европската унија нас ни помогна во процесот на реформирање на нашиот безбедносно-разузнавачки систем. Какво знаме требаше да се стави на законот? Па ние не можевме до недоглед да одиме да чекаме за меѓусебните препукувања на политичките актери во собранието. Да, има забелешки дека понекогаш се злоупотребува ставањето на европско знаме на некој предлог закони, предпоставам дека на таа линија е неговата забелешка. Добро, може негов став е тоа сега. Да. Што и донесе тој нов закон на Агенцијата за разузнавање? Па добро, придобивките од законот се битни, значи прво пред се за безбедносно разузнавачкиот сектор во нашата држава. Ние за прв пат се дефиниравме како институција надлежна за надворешно разузнавање, Агенцијата за национална безбедност како институција која што се грижи за националната безбедност. Со речник поблизок за нашите граѓани, тоа значи Агенцијата за разузнавање работи во странство и прибира информации за закани кои доаѓаат од странство и изведува разузнавачки операции, дали самостојно, дали билатерално или во поголем формат. Агенцијата за национална безбедност и работи на територијата на нашата држава. Ова беше една од придобивките, каде што јасно се дефиниравме кој е кој во целиот систем за безбедност. Други имаше работи кои што во претходниот закон не беа јасно дефинирани. Например, не беше точно прецизирано кои се активностите на агенцијата, па ги наброивме 7-8 со што се занимаваме. Имавме проблем во претходниот период околу работничките права на вработените. Со овој закон ние се изедначивме со сите вработени од безбедносниот сектор. И сега, значи може слободно секој што ќе го прочита законот ќе види дека со 40 години навршени пензиски стаж, запирка по сила на овој закон, вработените одат во пензија. Имаше и други работи, значи ги имплементиравме некои препораки од Европската унија кој што дода, например, дека се забранува расна, етничка, полова дискриминација. Ретко служби во регионот, па и во Европа го имаат овој член, ние го имплементиравме. И ред други работи, значи многу е позитивен законот. Кој го прочитал законот, сигурно ќе знае дека не е такова како што го кажа пратеникот. Од кадровски аспект, како сте екипирани? И сега, кадровскиот аспект, значи, ова е еден од предизвиците, тоа го кажав и на конференцијата. Значи, со донесување на новиот закон, многу наши колеги во минатата година и оваа година ја напушти агенцијата, отидоа во пензија, но ова отвори простор за нова генерација. Значи, нашиот предизвик во иднина ќе биде промената на генерација, смената на генерација. Има интерес кај младите?
Дефинитивно има интерес. Ние и во тој дел од придобивките на законот и транспарентноста се отворивме према граѓаните, се отворивме према општеството и во тој смисол се отворивме и према младата популација која што на дневна основа ни праќа мејлови со интерес, мотивацијски писма, CV-ја, дека се заинтересирани да работат во една ваква институција која што обавува благородна функција. Од разни профили, не само заинтересирани за хуминт, за човечко разузнавање, од IT секторот, значи и лингвисти, постигнато е многу. Имаме и задоволен сум, искрено сум задоволен. Добро, ова е формат. Сега сакам да поминеме на содржината на вашата работа. И самиот рековте, агенцијата работи од границите на надвор, надлежна да собира, обработува, анализира, проценува, разменува, чува и штити податоци и информации од значење за безбедност на одбраната, на дворешно-политичките и економските интереси на Република Северна Македонија. Во контекст на руската агресија на Украина, господине Муслиу, има ли директни безбедносни закани за Северна Македонија? Добро, од конвенционална закана не. Зошто го кажувам ова? Затоа што конфликтот е далеку, меѓутоа сепак ние сме членка на НАТО. Индиректно можам да кажам дека постојат закани. Сепак ако го анализираме конвенционалниот аспект, ние од запад, од југ и од исток граничиме со држави кои што се исто така наши сојузници во НАТО. На север ја имаме Србија, која што е воено неутрална држава. Го имаме и Косово, каде што е огромно присуството на КФОР, ние имаме и наши трупи тамо. Но доколку анализираме последните изјави од страна на Москва, која што допред почетокот на агресијата во Украина важеше за добро организирана, но непредвидлива структура, сега со отпочнување на агресијата и таму како заглавија во Украина, делот дека се добро организирани го отфрламе на страна, останува делот дека се непредвидливи. Што ми е поентата? Поентата е во тоа што во изминатите месец и пол се почесто слушавме можност за употреба на тактичко нуклеарно оружје. Имаше неколку официјални лица од Москва кои што упатуваат такви пораки. Ова е делот на директна можност од конвенционална закана. Индиректно, дефинитивно, постојат закани. Тоа се хибридните закани. Имало ли хибридни напади на државава? Хибридни нападни. Значи се работи за хибридна стратегија која што значи Русија во овој дел од регионот каде што ние припаѓаме, во Западниот Балкан, присутна е со незиното хибридно делување уште од 2012-2013 година. Кога се креира хибридна стратегија, не мора да значи дека тоа треба да биде хибриден напад. Се користат алатки. Стратезите кога ја создаваат хибридната стратегија, они ставаат се на маса, што им е на располагање од политика, од дипломатија, разузнавање, економија, енергетска безбедност, воено-индустријскиот капацитет, лажни вести и на крај сајбер опасноста, сајбер напади. Сите тие, сите овие алатки што ги спомнувам сега им стојат на стратезите. Креатор на руската хибридна стратегија е денешниот командант на генерал штабот на руската армија Герасимов. Да бидам искрен, впечатокот ми е дека Русија до пред почнување на агресијата врз Украина, мислам дека многу подобро функционираше со доктрината на Герасимов да бидат присутни да влијаат во регионот, не само на Западен Балкан, и во други региони, преку хибридната стратегија, отколку сега кога се види дека нивната воена моќ па и не е така координирана. Затоа во воведот и кажав, се непредвидливи, меѓутоа моментот дека биле добро организирани го отфрлам веќе. Сакам да ве прашам каква е улогата на Рускиот хуманитарен центар во Ниш во хибридните закани, напади, па и за Северна Македонија? Добро, Руско-српскиот хуманитарен центар или Српско-рускиот хуманитарен центар, тој е присутен во регионот исто така од 2012 година.
Формиран е, самото име кажува, за хуманитарни цели, за изведување операции од спасувачки карактер. Меѓутоа, инсистирањето на руската страна цело време, персоналот на Руско-Српскиот хуманитарен центар да има специјален статус, дипломатски статус, става неколку точки прашалници. Од друга страна, Србија за целиот период успешно ги отфрлаше овие инсистирања од руска страна. Успешно? Успешно затоа што голем беше притисокот од руска страна персоналот да добие дипломатски статус, а реално, како центар таков, тие службеници кои што работат не треба да имаат дипломатски статус. Добро, како вовед за следното прашање, сакам да го слушнеме премиерот Ковачевски со изјава дадена по објавувањето на последниот извештај на Европската комисија за земјава, па ќе следува прашањето. Ковачевски. Овој извештај исто така нотира, многу јасно, дека во оваа држава има два концепти од друг аспект. Еден концепт, на чие чело што сум јас, кој што предлага реформски закони, кој што предлага мерки за заштита на стандардот на граѓаните, кој што деноноќно работи на обезбедување на енергија, топлинска енергија, ресурси за производство на енергија. И втор концепт, кој што ги блокира 2 години сите закони во собранието. Ако можам да разберам еден дел од таа опозиција која што цел ден е на телефон со Русија, вториот дел не можам да го разберам. И затоа ги повикувам сите во собранието да се обединиме заради иднината на оваа држава. Премиерот Ковачевски зборува за дел од опозицијата кој што по цел ден е на телефон со Русија. Има ли навистина политички партии во земјава кои се под руско влијание, под директно руско влијание? Добро, јас како кажав дека Русија е присутна во регионот со хибридно делување од 2012 година. Дел од хибридното делување е и да се остварува политичко влијание во одредена зона. Значи да се влијае дали во политички партии, дали во креирање на мислење на граѓанството, тоа е еден дел од алатката. Меѓутоа сепак, политичкото организирање во нашата држава е уставно право на секого. Но од позиција на директор на Агенција за разузнавање можам да кажам, односно треба да потенцирам, дека членството во политичка партија на никого не му овозможува амбрела или чадор за имунитет. Контактите со странски разузнавачки служби, работењето во интерес на странски хибридни стратегии, контакти со терористички организации, контакти со наркокартели, никого не го прават недопирлив ниту за законот, ниту па да биде таргет за Агенцијата за разузнавање. Сега принципиелно зборувате или тоа го врзувате и за некаква пракса, за нешто на што сведочиме во земјава? Не, јас ова го кажувам и принципиелно и пракса, значи не е тајна дека голем дел од наши експоненти во изминатиот период и не криеа дека имаат контакти директни со Москва. Па бевме сведоци, во медиуми беа објавени патувања на членови на политички партии и парламентарци во Москва со Комунистичката партија на Русија и така натака. Добро, па и на конференцијата за која веќе зборувавме се слушнаа тези дека отворањето бугарски здруженија и клубови во Македонија под имиња цар Борис III, Ванчо Михајлов, цар Фердинанд во најава представуваат хибридни напади, така беше речено. Се согласувате вие со вакви тези? Јас ова е исто слично прашање како претходното што го поставивте, значи формирањето на здруженија на граѓани, исто како и политичките партии, е уставно право. Доколку е автохтона идеја за доброто на развојот и на општеството, окей, тука немаме проблем. Без да навлегувам сега во законската регулатива кај нас, како се регистрираат граѓанските здруженија, од овој аспект што вие мене ме прашувате, значи за целиот процес во изминативе 10-12 години, јасна беше и видлива беше интенцијата на трети актери да го успорат процесот на зачленување на
Македонија, Црна Гора и други држави во НАТО, а исто како и во делот на Европската Унија. Сега конкретно, околу бугарските здруженија, јас ова можам да кажам дека го третирам од аспект на провокација и е во интерес на хибридни стратези, кои што се уште не се откажуваат, да го попречат или да го успорат нашиот пат на Република Северна Македонија да се зачлени во Европска Унија, но морам да кажам дека ова нема ништо негативно во односите помеѓу Агенцијата за разузнавање со двете цивилни безбедносно разузнавачки служби на Република Бугарија, кои ни се сојузници во НАТО, заеднички работиме, разменуваме информации и за актери кои што хибридно делуваат. Да се подсетиме само, таму имаше протерување на дипломати на држави кои што го попречувале процесот на разговори помеѓу Бугарија и Република Северна Македонија. Провокација од хибридни стратези. Мислам дека тоа е формулацијата што ја употребивте. Тоа преведено би требало да значи дека да, може би и да доаѓа од Бугарија, ама дека не нужно е поврзана за институциите и официјалната политика на Бугарија. Дефинитивно да. Дефинитивно да. Јас дури би кажал дека одредени политичари кои што даваат чудни изјави од Бугарија, а се мотивирани со предизвикување на расна, национална и верска омраза, ние ги третираме во тој контекст. И историчари кога исто така се обидуваат да дават политички контекст во нивните изјави, а припаѓаат на некое минато време, се уште немаат расчистено со нивната идеолошка матрица од минатото, исто така ги третираме во како да кажем, во ова рамка. Иако овдешната страна ја обвинуваат за тоа дека нема расчистено со матрицата од минатото. Дали Бугарија мислите дека искрено сака Северна Македонија да стане членка на Европската Унија? Дефинитивно да, тука јас немам дилема и за целиот процес, значи и откако е потпишан договорот за добрососедство и пријателство, па и во периодот кога имаше вето, од официјална Бугарија, значи, сите официјални лица даваа изјави и јасно го кажуваа ставот дека сакаат час поскоро Република Северна Македонија да ги почне преговорите со Европска Унија. Значи тука немам дилема, јас кажав единствено на што сме фокусирани е на трети актори кои што сакаат да го попречат овој наш пат кон Европската Унија. Дали некои од другите отворени прашања во регионот, да речеме диалогот Белград-Приштина, центрифугалните тенденции кај дел од ентитетите во Босна и Херцеговина, може би се закана за безбедноста на Северна Македонија? Па, добро, сега, делот околу диалогот Белград-Приштина, значи се работи за диалог за нормализација на односите помеѓу Белград и Приштина. Тој, ако морам малку да се вратам назад, да ве подсетам дека е почнат во далечната 2011 година, имаше своја динамика во 2013, 2015 до 2018, кога наеднаш заради некоја констелација и влијание во регионот, само да ги спомнам, имаше два случаи, беше убиен Оливер Ивановиќ и од друга страна имаше друг настан кога од косовска страна беа воспоставени такси на српските производи, а беше тоа мотивирано заради дипломатските активности на Србија, употребувајќи ја блискоста со две членки на Советот за безбедност да го попречи патот на Косово да се зачлени во меѓународните институции. Ситуацијата е таму комплексна, меѓутоа има динамика. Две точки се можеби како еден камен на сопнување, од кој што едната се надмина во делот на телекомуникацијскиот сектор. Таму имаше проблеми, имаше големи недоразбирања, нели според Бриселскиот договор беше предвидено МТС, српската телеком компанија, да и се даде комерцијален простор на територијата на Република Косово, па спорни беа некои базни станици, над околу 78, па на нив им се дозволи со тој договор на 22 точки да имаат своји базни станици, а на некои други сензитивни точки да немаат базна станица и мислам дека најболното прашање е оној моментот каде што двете страни стојат цврсто закопани, тоа е косовската страна инсистира на прво признавање на косовската независност,
а српската страна инсистира на заедницата на српски општини. И во тој дел позитивно го оценувам инволвирањето оваа година подинамично, пофреквентно на француската и на германската дипломатија, кои му помагаат на Лајчак. Тука е и американскиот State Department и се надевам ќе добие на динамика. С оглед на врските Северна Македонија, Косово, па и Србија, има некакви импликации за безбедноста на нашава држава? Не. До сега Агенцијата за разузнавање не располага со такви информации дека постои некоја конвенционална опасност. Ние го покриваме и делот и од можна терористичка закана. Соработуваме близко, тесно со службата на Република Косово. Да не заборавиме, ние имаме и наш контингент војници во Косово, се грижиме и за нивната безбедност. До овој момент, од безбедносен аспект, немаме информација дека постои опасност. Да, за Босна исто ве прашав. Да, за Босна и Херцеговина. Босна исто така е комплексна ситуацијата заради уставните недоречености на 3 конститутивни народи и 2 ентитети, измешани интереси и хибридно делување. Босна излезе сега од ситуација на избори. Која е карактеристиката на изборните резултати? Во Република Српска видлива е изборна криза. Таму сега ги пребројува гласовите, па се оди дури на варијанта форензика на подписи. Но едно беше позитивно, беше забележено дека опозицијата и во Република Српска, и во другиот дел од Федерацијата се обедини да ги казни националните лидери. А политичките партии си го добија својот квантум на гласови. Опасноста е што одредени политичари од Република Српска постојано го употребуваат терминот на сецесионизам. На паралелни структури, безбедносни, воени и така натака. Среќата е во тоа што меѓународниот фактор е повеќе фокусиран сега на состојбата и во Босна. Во цивилниот дел го имаме Шмид, кој што одлично си ја работи својата работа, без разлика што не е признато Додик и Русија изрази големи резерви на неговата функција. Од друга страна, од воен аспект, го имаме Еуфор, Алтеа мисијата, на која што мандатот треба сега да и се продолжи на 4 ноември, па и тоа сега се дискутира како прашање, затоа што во Советот за безбедност постои опасност Русија да постави вето. Но, од друга страна, нашите западни сојузници ја разгледуваат и можноста сепак да остане военото присуство во Босна, без разлика на тоа дали Русија ќе даде вето. Полека истекува терминот за овој разговор. Сакам да ве прашам уште за македонските државјани кои се борја или се уште се борат на страната на ИСИС. Има се уште такви кои што не се вратиле? Да, има. Има уште 4-5 кои се припадници на Хајат Тахрир ал-Шам. Она што беше поголем дел припадници на ИСИС, тие што загина. Другите кои што се вратија ги одлежаа затворските казни, поминуваат процес на ресоциализација, на рехабилитација. Инаку и во овој дел Агенцијата за разузнавање сериозно беше ангажирана уште од самиот почеток на конфликтот 2011 година. Ние заедно со сите служби во регионот, еве и тоа можам да кажам, значи ако ме прашавте на почетокот за координацијата на нашите служби овде, можам да кажам дека на регионално ниво, по однос на ова прашање имавме перфектна координација со сите служби од целиот регион. Замислете, од 2011 година, во почетокот на конфликтот, до сега, па и околу 1000 државјани кои што се по потекло од Балканот, го искусија искуството на борбите во Сирија. Дали некој од повратниците е безбедносна закана за земјава? Ова го прашувам во контекст на информацијата која што беше лиферувана во септември 2020-та, дека тројца кумановци беа уапсени во антитерористичка акција на АНБ, на основното јавно обвинителство за гоњење организиран криминал и корупција, но веста беше дека подготвувале терористички напади во Македонија. Се работи за една од заедничките операции кои што ги изведовме со АНБ и со Бирото за јавна безбедност.
Сега, дали повратниците се безбедносна закана, овој дел е класифицирана информација. Дека работиме како служба, дека ги мониторираме, дефинитивно да, АНБ на територија на Република Северна Македонија, а ние сме активни во непосредното соседство. Добро. Благодарам што бевте дел од 360 степени. Ви благодарам на поканата. Ретка шанса е да се зборува со директор на Агенција за разузнавање. Генерално, ретко и овде, иако вие се појавувате во медиумите од време на време. Да, делот на транспарентноста многу ни е битен и е еден од главните квалитети и вредностите на новото раководство на Агенцијата за разузнавање. Добро, се разбира и покрај сите ограничувања што ви ги носи природата на работата. Дефинитивно да. Благодарам уште еднаш. Останете налсат по рекламите е саботажата. Ненадминатиот талат не само што доби конкуренција, туку е на прагот да го изгуби приматот на неприкосновеност. Разликата е само во тоа што Џафери се школувал за да командува, а Слаевски учи и тоа многу бргу и во од. Не ви давам збор, вие сте ме исклучили, јас сега ве исклучувам од дискусија. Доволни беа само 2 последователни седници на кои фокусот на јавноста беше сосредоточен на кон градските власти, за да се забележи нискиот праг на толеранција во ситуација кога на располагање се немаат неопходните алатки кои ја овозможуваат моќта. Ќе ве замолам да не ги злоупотребуваме или да не злоупотребуваме можноста за користење на микрофоните над кои што јас немам контрола. Да имам контрола, ја прекинувам. Отсуството на копчето за исклучување на говорниците сепак не значи дека алармот не треба да се вклучи секогаш кога негативно ќе биде контекстиран партискиот лидер. Афатен неподготвен да најде замена за новиот израз министер за опозиција. Господарот на градските микрофони го искористи слободниот простор да го објасни значењето на германскиот збор со кој пејоративно го означуваат предводникот. На минатата седница предупредив да не се користат странски зборови, 7-8 пати беше искористено. Барав антоним, нешто што е спротивно на шпицен, и германистите нека ме потврдат, Грундфлехе, градоначалник, е оној што делува од позадина. Во секој случај, од зад или од напред на нискиот напад за тоа дека се барале iPhone 13 и црна лимузина со флешери, на достоинствен начин се брани честа со покажување дека не се работи за обичен смртник, туку за надмен собственик на пристојно скапо возило од висока класа. Господа Расовска, јас во имотниот лист имам пријавено црна лимузина. Не, во имотниот лист проверете го мојот имотен лист, имам пријавено црна лимузина, чија што вредност е повеќе од сите ваши возила. Тоа пак не е предпоставка дека може да се задржи истото ниво, кога до крај треба да се сослуша тој што се обраќа и покрај очигледниот анимозитет, па во повеќе наврати, кога таргетот е партијата која се представува. Со заканувачки тон се најавува непристојно одземање на збор. Некој се шета ни салава како шериф. Сега можам да станам и да го повлечам микрофонот. Дајте го листот, така. Може да. Што ќе седи на говорница, одлучувам јас. Треба да станам да ви го одземам. Не, треба да станам како што направи советникот и да го повлечам микрофон, да изигруваме овдека циркус. И на крајот желбата сета политичка шарада, по секоја цена да прерасем во сериозно медрано, се остварува. На вас, како некој човек кој што сака себе си да се декларира како интелектуалец, човек професор, сметаме дека не ви доликува, ама очигледно не можете да се справите со тоа кое што треба. Сметам дека не треба да ви се дозволи правото тука да можете со копче некому да кажете кога ќе отпочне, а кога ќе престане да говори. Затоа што правото на градоначалникот е неприкосновено. Пауза 10 минути. Починката меѓу чиновите на циркуските представи кои се случуваат во градот трае нешто повеќе од 10 минути. Скоро цела една година. Може би токму на оние одговорните, кои ја бараат и ја предизвикуваат. Треба да им се даде пауза. Со ова завршуваме. Благодарам што бевте со нас.
понеделник ќе нема 360 степени поради неработниот ден. Следното издание е следниот петок во 22. Пријатно.